Од денеска започнува со работа инсулинската аптека во поликлиниката во Драчево, од каде пациентите од тој дел на градот ќе може да се ја подигнуваат својата инсулинска терапија. Освен тоа, од оваа година државата го зголемува и бројот на набавени ленти за мерење на шекерот кај диабетичарите, со што секојдневно ќе може да се ја проверуваат здравствената состојба. Почнувајќи од оваа година, наместо 4 ленти, државата набавува 30 ленти за мерење на шекер за сите диабетичари. Односно, ако порано диабетичарите имаат 4 ленти месечно на располагање, значи на неколку дена да можат да вршат мерење на нивото на шекер во крвта, сега тоа може да го прават секој ден, што е висок европски стандард. Во поликлиниката ќе почне да се препишува инсулинска терапија, со што лицата со диабетес ќе добиваат комплетна здравствена услуга во оваа установа. За да ја комплетираме, значи комплетно оваа услуга, еден од интернистите кој што работи во поликлиниката беше на обука на клиника за ендокринологија, доби пристап до системот за препишување на инсулинска терапија и на овој начин од месец ноември ќе биде креиран во мој термин. Два пати неделно, по 2 часа, ќе има одвоено термини за пациенти со диабет и сите оние кои што матичниот лекар ќе ги упати, значи, кај специјалистот интернист. До сега пациентите од Драчево патуваат до поликлиниката во Аеродром. Ова е шеста поред инсулинска аптека во Скопје, која ќе има возможност на повеќе од 3000 пациенти од тој дел од градот здравствените услуги да ги добиваат поблиску до своето место на живење.